Почитувани, задоцнати казни и санкции нема да го исперат неодговорното и расипничко работење на Герасимовски и СДСМ во општина Центар. Луѓето што скоро цела деценија го уништуваат Центар требаше да размислуваат пред да се расфрлаат со одобренија за градба на фирмите на Абдул Вехаб Хусеини, кој според медиумите е со натоварени пријави за несовесно работење во службата, или пак на Љумијал Џеладини, чија компанија има објавено непостоечки телефонски број. Што мислеа кога дадоа амин за работа на Construction Group Гостивар во сопственост на Исмаил Беџети, за кој медиумите подоцна открија дека е со блокирана сметка? За овие компании, Герасимовски и СДСМ три месеци ништо не знаеа, додека тие го раскопуваат срцето на градот. Три месеци беа заслепени со парите од неконтролираното издавање одобренија за градба. Три месеци не виделе апсолутно ништо. И дури кога се урна земјиштето, пропаднаа тротоари, кога паднаа бандери, тогаш дознаа на кој се даваат одобренија за градба и итно реагираа. Во меѓувреме, инспекторот им бил на боледување. Почитувани, покрај одговорност за компаниите и нивните сопственици, одговорност мора да сносат и Горан Герасимовски и СДСМ, бидејќи ова не е инцидент, ова е само уште еден доказ дека СДСМ ја влече општина Центар во пропаст заедно со себе. Ви благодарам.